почитувани граѓани, почитувани медиуми. Преземените мерки дадоа резултати. Има сериозен тренд на драстично намалување на заболени од коронавирусот, се празнат ковид центрите, вакцинацијата е во засилен тек. Масовната имунизација на населението се одвива непречено и во најдобар ред на сите пунктови ширум државата. Следува и отворање на нови пунктови. Сѐ е подготвено и за неколку дена се отвора пункт и во општина Велес. Според информациите од надлежните, досега се аплицирани речиси 250.000 дози вакцини, а ревакцинирани се 38.505 граѓани. Бројот на граѓани кои се пријавиле за вакцинација преку платформата vakcinacija.mk е околу 400.330 граѓани. Во оваа прилика сакам да изразам неизмерна благодарност до здравствените работници кои во текот на целиот овој период посветено и неуморно работеа и го издржаа притисокот со кој беа соочени. Благодарност до нив и за сѐ она што во овој момент го преземаат за вакцинацијата да тече добро и што повеќе граѓани да бидат вакцинирани. Почитувани граѓани, вакцината е најдобриот начин да го победиме коронавирусот и конечно да ставиме крај на оваа пандемија. Затоа апелираме сите граѓани да се пријават за имунизација, да се вакцинираат во потврдениот термин и на тој начин да се заштитат себеси и своите најблиски. СДСМ како одговорна партија продолжува да креира и реализира мерки и политики кои го штитат јавното здравје и го унапредуваат здравствениот систем во нашата држава. Ви благодарам.